Denes razgovor vodime so Igor Aleksandrov, koji žive I raboti u Sidney, Australija. Igor Aleksandrov je generalen rakovoditel na Makedonskata pravoslavna zajednica za Australija, so sedište vo Sidney, inače diplomiran pravnik I menadžer. Dobre dojdovte na našata online emisija, koja se sluša širom svetot, vključujući I Makedonija, Igor. Добро најдов и поздрав до сите што ве следат. Бидејќи скоро сме при крај на оваа година, а исто така и божичните празници доаѓаат наскоро, ќе ни биде чест ако можете една честитка да испратите до нашите што живеат овде во Австралија и другите места во диаспората, како и оние што ни се во Македонија. И мене ми е чест за преликата на сите што ја следат, на сите македонци на светот, да им посакам убав помен при новогодишните и божикните празнични денови. Се надевам дека во новата година сите ќе водиме по-квалитетен живот, подучени од искуството оваа година со ковид-кризата, а во Австралија знаеме, нели ни се случи и други кризи, како што беа големите пожари. Се надевам дека од ова искуство, наместо само лоши сеќавања, дека ќе извлечеме и поуки за да знаеме подобро да го цениме она што ни недостигало заради рестрикциите, а и оние работи кои што сме се плашиле дека може да ги изгубиме, како што е, се разбира, нашето здравје, нашите животи, а особено здравјето и животите на нашите најмили. А, како што знаете, ова криза имаше посебно влијание, негативно влијание и врз функционирањето на македонските православни храмови. Ни светот во Австралија се разбира со посебни регулативи, а, некаде полошо, некаде поарно. Знаете дека за великденските празници бевме принудени да ги затвориме храмовите, па голем дел од крштевките и венчавките што беа закажени за оваа година се откажаа, иако сега веќе може да се одржуваат крштевки и венчавки во нашите храмови. За жал, рецепциите, односно салите каде што се прават прославите, се генерално затворени, барем за оној број на луѓе кој што е вообичаен за македонските прослави. И се надевам дека во наредната година ќе добиеме прилика да надоместиме колку толку за сето тоа. За жал, сега баш на крајот на годината во Сиднеј се пријавуваат нови случаи на ковид, кои што повторно ја принудуваат владата да воведе нови рестрикции. Не сме сигурни како тоа ќе се развива до Божик, до Божикните служби, но ќе направиме се што можеме за секој верник да има прилика да си го посети својот храм, иако можно е да најавиме малку поблизу до денот дека ќе треба парохијаните да ги посетуваат црквите во различни периоди од денот, да се расподелат на повеќе групи, зашто ќе известиме повеќе зависно од новите рестрикции кои што ќе се воведат. Сакам да искористам оваа прилика да изразам и надеж и желба дека во новата година сите ние ќе се потрудиме малку повеќе да ја вратиме македонската држава во македонски раце. Знаеме дека веќе неколку години нашата држава е во раце на антимакедонски криминалци, кои балистички, кои одродени македонци, кои што за ситна лична корист решија да тргуваат не само со нашиот идентитет, туку со нашето право како македонци да бидеме третирани како равноправни со сите други народи на светот, како поединци да ги имаме истите права во однос на својата етничка самоопределба, во однос на своите етнички корени, во однос на своето изразување и размислување, да ги имаме истите права како што ги имаат сите други поединци во светот, независно од нивната етничка или верска припадност. Ваков удар веројатно не сме доживеале од свој никогаш во историјата,
Македонија и македонскиот народ се навикнати на разни робства, но никогаш не било баш вака ова што ни се случува, оваа репресија антимакедонска, да ја спроведува власт која што сме сметале дека била избрана да го застапува суверениот народ на Република Македонија. Мислам дека сите треба да се погрижиме за да се сруши таа власт, да се сруши тој систем, да се врати македонската држава во македонски раце и да покажеме дека сме достојни наследници на оние предци кои што жртвувале многу од себе, некои животите ги дале или ги рискирале за да имаме своја македонска држава во која што ќе бидеме почитувани како луѓе со човечко достоинство. Благодариме, Игор. Благодариме многу за тие зборови. Господ да ни е на помош на сите нас, македонците, ширум светот, а и во Македонија. И се надеваме дека работите ќе тргнат по добар правец, по праведен правец. Во меѓувреме на сите наши и на вас, нека ни бидат честити новата година и божикните празници за поубави и подобри времиња во 2021 година. Благодарам, се најдобро и до вас. Благодарам многу, се најдобро на вас и на вашето семејство. Се слушаме.